Две клучни прашања се поставуваат пред почетокот на онлайн предвидената учебна година. Клучни за да успее целиот концепт се подготовката на наставниците и капацитетот на интернетот. На една недела пред стартот на учебната година се спроведуваат интензивни обуки за наставниците за тоа како платформата да ја користат. Теоретскиот дел содржи обука за тоа како наставниците може да го креираат распоредот на часови, како да вметнат наставни планови, програми, како да ги презентираат проектите и исто така и видео содржини кои што може да ги следат учениците од далечина. Инаку дел од наставните часови може да се одржува и со видеопоици. Знаењето на наставниците и капацитетот на интернетот на тест ќе се стават за два дена, кога сите наставници ќе се вратат во училиштата и ќе ги вклучат компјутерите. Стручните училишта мора да пронедат начин како да ја организираат и практичната настава. Спремни сме и за физичкото присуство на учениците за практичниот дел, односно ќе влегуваат на два влеза. Групите не бројат повеќе од 17 ученика. Сите кабинети за практичниот дел се опремени со средства за дезинфекција, со простор за расстојање од најмалку 2 метра на учениците. Така да со сите сигурносни протоколи сме обезбедени и за одвивање на практичниот дел од наставата. Секоја паралелка ќе биде поделена во 6 групи, ученици од по 6 групи. Училиштето располага со 6 кабинети, каде што ќе се одвива кабинетска настава, а додека учениците од профилите медицинска сестра и физиотерапевски техничар, практичната настава ќе вршат во болницата, односно во клиничкиот центар во Штип. Последни подготовки се вршат во сите училишта во регионот, но се мисли и на тоа како во образовниот процес да се вклучат и оние ученици кои немаат компјутери и интернет. Имахме увид на бројот на децата кои не располагаат со техника. Сега полека и постепено со таа група на млади луѓе расчистуваме и набавуваме одредени можности за да се набават таблети преку различни видови на организација, а оние кои што не можат, ќе се потрудиме да им помогнеме да се вклучат во процесот на онлайн работење. Од друга страна, текстилното училиште во Штип очекува одобрение за настава со физичко присуство. Одлуката е поднесена или барањето до градоначалникот. Исто вакво барање поднесено до Министерство за образование, а во меѓувреме во училиштето имаше Државна просветна инспекција, која што направи исто ваква анализа на просторните можности и на техничките услови. А денес го добивме записникот од Државниот просветен инспектор, во кој што заклучокот е дека школото е спремно за физичко присуство на учениците во училиштето, така да ја започнеме наставата. Меѓутоа, од Министерство за образование немаме се уште одговор, така да одлуката ќе биде нивна или евентуално на Комисија за заразни болести. Стартот на учебната година е закажан за 1. Октомври. Вчера пратениците ги донесоа измените на Законот за основно и средно образование. Истите овозможуваат исклучоци од редовниот воспитно-образовен процес во повеќе ситуации, како епидемии, елементарни непогоди. Измените на двата закона предвидуваат и наставниот час да трае пократко од 40 минути, а се предвидува и можност за кратење на наставните денови во учебната година од 180 на најмалку до 100.